Спасе Матлиовски вели дека не снима песни по секоја цена. Според него, подобро би било да се почека некој период, отколку да се снимаат неквалитетни песни. На почетокот експериментирав со песните и стиловите, но потоа го пронајдов својот стил на музика, вели младиот музичар кој веќе 12 години е на македонската сцена, Спасе Матлиовски. Впрочем, како што додава, неговиот музички правец е детерминиран од самата публика која ги барала изворните песни на неговите настапи. И можам да кажам дека не снимам песни по секоја цена, колку да се снима песна. Ако не најдам добра песна и нема да снимам 5-6 месеци, може и година. И за тие години може да и немам многу песни снимано, ама има пет-шест песни што се хитови, барани меѓу народот. Така, на некој начин одбрани се песните. Да. И си го нашле своето место. Да, на почетокот малци експериментирав со песни, со стилови, меѓутоа после со созревањето на годините и си го пронајдов правиот стил. Зад себе Спасе има еден албум од свои песни, а не ја исклучува можноста за создавање на нов албум. Инаку, во летниов период Спасе е најбаран во Охридско-Струшкиот регион, на речиси сите слави и селски веселби. Ајде, мила.